Во апел со мене денес ке и со вас, доктор Билјана Гагачовска, директор на клиничката болница во Битола. Добре дојдовте во Актуелна Тера. Добро ве најдов. Состојбата полека се смирува, барем според бројките кои деновиве ни ги сообштуваат, за кои информираме. 111, таа е бројка која е многу поразлична од 151, колку што беше нели рекордот. Па да, забележавме тенденција на опаѓање на бројот на хоспитализирани пациенти, согласно трендовите на опаѓање на новодиагностицирани позитивни пациенти. Меѓутоа, се уште тоа е висока бројка од 111. Утрово беа хоспитализирани 111 пациенти во ковид центарот во Битола. Се надеваме дека овој тренд ќе продолжи да опаѓа, но да не забораваме дека до само минатата седмица имавме се уште висок број на новодиагностицирани. По оние искуства кои што ги имаме од минатото, периодот на влошување токму овој период, па не можеме точно да знаеме со која динамика и со кое темпо ќе се движи хоспитализацијата, односно исписите на оздравени пациенти од болницата. Новодиагностицираните случаи правопропорционално реагираат на бројот на хоспитализирани? Не. Значи, новодиагностицираните, ние ќе го осетиме намалувањето на притисокот, се надеваме од следната седмица. Веќе постои тенденција на лесно намалување на притисокот и во амбулантата, и притисокот за хоспитализација, но вистинската слика ќе имаме од следната седмица. Бидејќи од моментот на диагностицирање во просек од почеток на симптомите, одреден период треба да помине кога се акутни и можат да се предвидат тие влошувања во состојбата. Многу најчесто, значи, пациентите со време доаѓаат, меѓутоа и покрај давањето на терапија која што ја даваат по протокол, стручните лица кои што работат таму, сепак постојат ситуации каде што доаѓа до влошување во одреден период од развитокот на болеста. Во овој период, за жал, Битола беше град каде состојбата беше многу критична, заедно со Куманово, значи болниците во Битола и во Куманово. Нешто слично имавме и во ноември, но тогаш, иако имаше помал бројот на починати пациенти, сега е помал, иако нели имавме многу хоспитализирани, за разлика од ситуацијата во ноември. Кога беше поопасно и покритично за вас како здравствен систем во Битола? Значи, искрено, секој период е опасно, секој пик е опасен и критичен и од аспект на персонал и од аспект на пациенти. Меѓутоа, она што е разлика од ноемврискиот пик, значи прво и основно, ние имавме потврдени позитивни случаи, помал број, и тогаш имавме поголем притисок врз триажната амбуланта, имавме суспектни поголем број на пациенти кои што се третира, кои што не беа потврдени со официјален ковид тест, иако ние ги третиравме како ковид, бидејќи веројатноста беше да биде ковид. Овој пат, значи овој пат, со зголемување на капацитетите за тестирање и вклучувањето дополнително во официјалната статистика на приватна лабораторија, ја добивме горе-долу реалната слика на позитивни потврдени случаеви, и од тој аспект бројките се поголеми. Не дека нешто ситуацијата е многу поразлична. Разликата исто така се случува и во овој бран, односно и во овој период вирусот е доста поразличен. За разлика, значи, за разлика од ноември, да. Исто да земиме разлика летниот период. Она што се случува е многу брзата прогресија, а исто така и многу брзиот период за заразување, односно појава на симптоми кај оние пациенти кои што се во изолација и кои што биле во контакт со потврдено лице. Доколку предходно се чекаше некој 14 дена и после 12-тиот до 20-тиот ден се појавува симптомите, сега од контактот многу брзо за 7 до 10 дена веќе се развиваат симптомите и имаме потврден случај на ковид позитивен пациент. И она што е позастрашувачко е што за многу кратко време во овој бран имавме многу млади лица кои што многу брзо време многу лоша клиничка слика развиваја, значи индивидуи, лица кои што претходно биле здрави, не била евидентирана никаква патологија кај нив или не биле свесни, пошто сите ние носиме нешто во нас.
дека имаат некаков проблем, многу брзо развива многу тешки клинички слики кои што бара многу поголем ангажман. Но она што се забележува овој пат е дека постковидните состојби кои што се многу изразени, значи го имаме проблемот од повеќе аспекти во здравството. Не е само ковид позитивни. Да, за постковидните состојби малку подолу во ова интервју, она што како прашање е исто така важно. Често тврдевте дека пациентите во последен момент доаѓаат и бараат помош, односно ги хоспитализирате. Сега со овој британски сој, битно беше кога пациентот доаѓа? Значи, порано доаѓаат сега. И тоа исто прави впечаток, значи предходниот бран во ноември на вистина многу доцна доаѓа. Овој пат имаме поголема група на пациенти кои што така речи навреме доаѓаат, но се уште се забележува и оној момент дека има пациенти, постојат пациенти кои што ги имаат симптомите, кои што за жал чекаат така магично да поминат или така магично да биде нешто друго, кое што не е ковид и доцна се јавуваат за преглед и доцна се јавуваат за хоспитализација, но сепак инциденцата на такви пациенти е многу помала. Вие не сте инфектолог, меѓутоа сигурно знаете барем понашто го слушаме дека таа клиничка слика била страшна, дека имал на ренген, например, има, кај што не се гледаат ниту белите дробови. Имајќи во предвид дека, да, точно, не сум инфектолог, меѓутоа сум активно вклучена во ковид центарот и секојдневно сум во комуникација со дежурните екипи на трите пункта. Она што се забележува, она што ми го пренесуваат, она што сум го видела од сликите ренгенски, значи да, буквално за многу кратко време, за 2 до 3 дена, страшна прогресија, каде што едноставно нема бели дробови, бело е. Се е бело, се е облачесто, меѓутоа со соодветна терапија, со адекватна терапија, исто така се следи и повлекување, односно регресија на наодот. Она што сакам да го кажам за постковидната состојба е дека во овој бран остатоците кои што се, односно компликациите постковидно, се многу поразлични од предходно. Предходно се забележува од предходниот бран многу почести фиброзни оштетувања кои што представува трајни оштетувања, додека по овој пат не се толку, барем понашто го гледаме, не можам точна статистика да извоем, не се точно толку чести тие фиброзни оштетувања на белите дробови. Побрза, поексплозивна е сликата, меѓутоа кога ќе помините, помини се тоа, многу побрзо се враќа во една состојба на благосостојба на, така речи, нормално функционирање. Меѓутоа и понатаму луѓето тврдат дека имаат нели отежнато дишење, да. Дека одат мерат, димери, дека и тие се во некоја си ситуација поинаква и тоа опоравување, иако лекарите кажуваат дека ова не после 21-виот ден, не знам, болеста, да, може вирусот не постои, ама... После 21-виот ден вирусот, значи пациентот со корона не е заразен за околината. За околината. Значи, насоките се такви дека после 21 ден од добивањето на позитивниот резултат, пациентот не е заразен и тогаш излегува од изолација. Но тоа не значи дека пациентот е излекуван после 21-виот ден. И сега имаме таа постковидна ситуација, кај што велат познавачите на приликите, а ова и директно од вашата област како доктор. Страф од околината, страф од излегување надвор. Прво нешто друго да кажам за постковидната состојба, значи не е само стравот, оно што го споменавте, влијание ковидот дава и многу подолго опоравувањето, пак тоа е индивидуално, меѓутоа се уште постојат симптомите и не значи дека поминало 21 ден или пациентот излегол од болница и дека се е ок, и одново се враќаме на стариот начин на живот. Она, ако нешто не научи ковидот, е да промениме многу работи, многу навики во нашите животи. Го имаме и вториот момент кој што го спомнавте, кој што е тесно поврзан со мојата примарна специјалност, значи стравот, стравот од влошување на состојбата, стравот од смртта, стравот од она што се преживеало за време на ковидот, исто како и стравот од излегување надвор, стравот од комуникација со луѓе, меѓутоа тој страв кога би бил конструктивен, многу порано, многу подобро би ни дошло нас како здравствени работници и како општество. А не сега отпослем, кое што предизвикува дополнителни психолошки и психијатриски расстройства. Она што се забележува и во светските трудови, и во светските научни истражувања, дека 3 од 4 пациенти развиваат психолошко и психијатриско расстройство како последица на ковидот, постковидна
симптоматологија. И во овој период се бележи зголемување на пациенти кои што бараат помош во психијатриското одделение и во психијатриската амбуланта, кој што реално, иако сме 21 век, за жал се уште се доживува како табу тема, но не е толку страшно, се побара помош. Вчера работевме прилог поднос на вакцинацијата во Битола со нели Фајзеровата вакцина почна да се аплицира, во меѓувреме ги чекаме кинеските. Една од граѓанките што со кои анкетираните вели сакам да се вакцинирам, значи станува збор за жена во повозрасни години, затоа што вели не сакаме да контактираме со невакцинирани луѓе. Сега ќе почне ли масовната вакцинација кај нас, значи тој страв за кој зборуваме може би за луѓе кои не го поминале ковидот, одбранбениот механизам го гледаат на пример во вакцинацијата. Точно. Наспроти некои други што тврде дека сето тоа е лага. Видете, и стравот е индивидуална појава и зависи од самите карактеристики на личноста. Меѓутоа имате еден друг момент, значи има луѓе кои што ги почитуваат препораките, ги почитуваат правилата и со тоа се штитат. Тоа веќе трае многу долго време. И се плашат, искрено се плашат со цел да се заштитат себе си, да ги заштитат своите најблиски и да не ги доведат во ситуација на ризик и опасност од појава на болест. Е, сега тие луѓе избираат, како и сите ние, значи, избираме да бидеме вакцинирани, кој што не значи дека не штити 100% од заболувања. И тие сакаат и во тоа гледаат еден поопуштен начин на функционирање, кое што е нормално да се појави. И затоа, од многу аспекти, значи од многу аспекти, вакцинацијата е препорачана, потребна и необходна. За жал постојат и она другата група на луѓе кои што за жал не веруваат во вирусот, за жал мислат дека нив ништо не може да им се случи, за жал не ги почитуваат препораките и за жал не веруваат во вакцината и мислат дека некој ги чипира или не знам. За жал кога ќе се случи, тогаш што се има поинакви ставови? Не. Дури и не веруваат дека се болни од ковид, за жал, пак ќе повторам. Меѓутоа покрај тие таквите луѓе јас пак ќе речам, оке, тоа е избор, личен избор, меѓутоа се додека не ме загрозуваш мене. А тие таквите луѓе не загрозуваат сите нас. На крајот на ова интервју да се вратиме, најавивте дека од 1 мај ќе биде затворено одделението ковид центарот во поранешното физикална медицина. Тоа значи дека веќе се растеретува системот. Колку трошите сега кислород, иако фрапантна беше бројката дека 3 тони се трошат. Во најголемиот пик, значи, имавме периоди кога стигнавме неколку дени до 3 тона кислород. Во моментот потрошувачката на кислород се движи помеѓу тони 200 и тони 500 на дневна основа, со пикови до тони 800. Одделението за физикална медицина од 1 мај официјално се затвора како ковид центар, со тоа што ќе се врати во функционирање во текот на следните денови, бидејќи да не заборавиме, има и многу други болести, има и други состојби, а исто така потребна и постковид рехабилитација од многу аспекти. Ќе се врати во функционирање како одделение за физикална медицина и рехабилитација. Во моментот ги намалуваме капацитетите, но пак ќе повторам, не де Божа, онај најавен пик кој што се очекува понатаму да стигне, а мене ме плаши во зависност од однесувањето за празниците, што ќе ни се случува и многу побрзо, послем празниците во следните 2 до 3 седмици, ние имаме спремни капацитети во двете модуларни болници, кои што се наготов. Седната модуларна овој период ќе работи, бидејќи не можеме да покриеме само со старата зграда на инфективното одделение. Така да, плановите ги правиме согласно бројките и согласно потребите на пациентите. Сега се олабавени мерките, полицискиот час не од 20 до 21 и тоа може би толку не е битно, колку што нели се отворија и угостителите на нивните летни тераси на отворено, кај што се седи на маса од четворица, има дистанца, нема. Тоа ве плаши за наредниот период? Наискрено тоа не ме плаши, бидејќи е на отворено, јас повторно ќе кажам, значи сите ние сме социјални суштества, како луѓе, и имаме потреба од комуникација. Она што треба да го направиме и што ме плаши е непочитувањето на препораките. Апсолутно не е проблем да седите на маса на четворица, да се почитува дистанцата помеѓу масите и далечината и да биде тоа на отворено.
Мене ме плаши тоа што не се почитуваат тие работи. За жал, се покажавме дека личната одговорност некако ни е на послабо ниво, а покрај таа лична одговорност ние имаме и колективна одговорност за нашето однесување, за нашето здравје, пред се потоа за здравјето и на нашите најблиски и на сите други. Мене ме плаши немањето на полициски час за празниците. Искрено, кога би се почитувале препораките, апсолутно не е проблем, бидејќи ние да сме верници, сите сме верници, јас верувам, значи јас почитувам празници, но тоа не ме прави помалку верник. Ако ги почитувам и препораките, држам дистанца, носам маска таму каде што е потребно да се носи маска и ги извршувам тие од обреди кои што се верски, пазејќи го собственото здравје, со тоа индиректно и здравјето на другите. Така да можеме, она што го кажувам, јас неколку пати во неколку наврати сум го повторила, значи ние можеме да функционираме во една нова нормалност, каде што имаме и социјална дружба, значи имаме социјална комуникација, имаме комуникација со други луѓе, а сепак да почитуваме препораки и да се пазиме себе си. Би сакала да апелирам до граѓаните, значи, на сите ни е убаво, сите го очекувавме ова лабавување на мерките, бидејќи на сите ни е проблем. Никој не е поразличен. Да се внимава, да се почитуваат препораките, бидејќи да креветите ги имаме. Не е тоа, пак ќе повторам, не се проблем креветите. Значи, многу поголем е проблемот од овие пикови кои што се случуваат, да не заборавиме дека другите болести не чекаат, не паузираат. Значи, си течат, а ние мораме да обезбедиме персонал кој што ќе ги обслужва сите пациенти. Персоналот е навистина преморен. Со над човечки напори ова веќе се направи 14 месец. И сето тоа, како што ние другите луѓе коментираат дека да, психолошки им делува, да има страв, дали некој ги запрашал здравствените работници од сите нивоа, како го врват се тоа, каква е психолошката состојба и притисок од врзнив, и даваат, пак ќе повторам, надчовечки напори, сите даваме надчовечки напори, за да им помогнеме на граѓаните, да им помогнеме на пациентите. Време е еднаш, пак ќе повикам на таа лична одговорност и колективна одговорност, да го живееме животот, но да внимаваме и да ги почитуваме препораките. Бидејќи се ова можеше да се избегне, да биде помал притисокот, само ако ние почитувавме она што ни беше кажано. Да се надеваме дека лекцијата ја научивме. Благодарам за гостувањето во Актуел. Се гледаме во друга прилика. Ви благодарам и вас. Таа, почитувани гледачи, беше директорката на клиничката болница во Битола за состојбата каква е таму и оно што е најважно, апелот за овој период што е пред нас, да бидеме внимателни, да се грижиме за себе и за другите.